Прилепчани и ова лето ќе се одмараат и релаксираат во грчките туристички центри. Топлото време, пријатната клима, убавите песочни плажи и ниските цени ја прават Грција најатрактивна дестинација за оваа туристичка сезона. Според прилепските туристички агенции, значително е зголемен интересот и бројот на луѓе кои се одлучуваат за летување во Грција, за сметка на редуцираниот број заинтересирани за Црна Гора, Хрватска и Охрид. Се намалува интересот за далечните дестинации, кај нас барем. Турција редовно си е, како минатата година, така и оваа. Меѓутоа, Грција во почетокот беше малку послабо, меѓутоа сега доста се засили и да не речам дека до кај 20 август скоро сѐ е полно. Зголемениот интерес е детерминиран од повеќе причини. Од една страна, цените во Црна Гора се прилично покачени, како резултат на големиот број туристи од Русија, а Бугарија, иако нуди добра забава, особено за младата популација, сепак далечината, студеното време и море го прават своето. Па така, Грција доминира во изборот. Стагнира и интересот за македонските дестинации. Како што информираат од туристичките агенции, луѓето секоја година сѐ помалку сакаат да одат на одмор во Охрид, а тоа се должи на покачените цени во угостителските локали, но и на некоректниот однос на хотелиерите. Самите хотелиери мислам дека непрофесионална работа, ги отфрли агенциите за соработка, а со тоа од година во година се намалува бројот на нашите аранжмани и нормално се намалува интересот. Сепак, дел од граѓаните на Прилеп се оневозможени ова лето да појдат на одмор, поради работни и семејни обврски, но и поради недостиг на финансиски средства. Не летувам нигде, значи ни не размислувам за на летување, работам тутун и така. Кај високи цените и плюс се нема паричка, едноставно. Е, сега доволно чувам 100 денари, да речеме, да појдам на тутун, да се вратам, да си наберам тутунче и такви работи. Што значи, за на летување не иде во предвид. Не сум бил досега и не ни размислувам. Се излегувам, имам пријателки, се излегуваме, се шеткаме. Навечер вака, дома, кај незе, кај мене. Си одам со пензионерите, сега ќе одам на Галичник, в недела. Бев Демир Хисар, така, екскурзии има. Оние кои немаат добар стандард и ова лето ќе останат дома. Тутунарите по нивите, пензионерите со скромни приходи ќе се дружат меѓу себе, оние со просечен стандард ќе летуваат во поевтините дестинации, а добро ситуираните, кои се малубројни, ќе изберат летување од соништа.